Американскиот председател Доналд Трамп се закани дека ќе ги повлече САД од Светската трговска организација доколку не види подобрување во начинот на нејзината работа. Во интервју за агенцијата Bloomberg, Трамп ја обвини организацијата дека придонесува кон неправичната трговска положба на САД во светот и со години има негативен став кон САД. Трансформирање на трговските односи на САД е висок приоритет за Трамп, кој ги повлече од договорот за слободна трговија со Канада и Мексико, воведе царини за увоз на челики и алуминиум од Европската унија и Кина, започнувајќи трговска војна со втората најголема економија во светот. As you know, we're in the midst of a very big trade dispute, to put it nicely, with China. And I think we're doing very well. You know, our economy has picked up in terms of worth. There's a lot of money for everyone sitting around this table, but we picked up about $10 trillion, General, since my election. Заканата на Трамп за повлекување од Светската трговска организација го потенцира конфликтот помеѓу неговите протекционистички политики и отворениот трговски систем, чија заштита е цел на организацијата. Со над 160 членки, Светската трговска организација работи на обезбедување слободна трговија во светот со што е можно пониски царини и административни пречки. По воведувањето на царините, Кина поднесе жалба против САД во организацијата, обвинувајќи го Вашингтон дека ги прекрашил правилата на слободна трговија. Другата страна, Европската унија, пак од преземањето на функцијата се обидува да го насочи Трамп кон реформирање на организацијата наместо нејзино целосно напуштање. Унијата идниот месец ќе ги достави своите планови за реформирање на Светската трговска организација и според аналитичарите тогаш ќе се види дали Трамп навистина е заинтересиран за реформирање на организацијата или само блефира.